Ова серија која што ја започнав таму негде после Нова година, ќе ја завршиме на некој начин вечерва, со, можам да кажем дека минатата сабота завршивме, но меѓутоа ќе одговориме на едно прашање кое што може би е збунувачко и за мене било некогаш. А тоа е прашањето кое што произлегува од еден стих од прво послание до Коринтијаните, 15 глава, 31 стих. Прво послание до Коринтијаните, 15:31. Павлов стих, каде што Павле кажува вакво нешто. Ќе прочитам само изолирано стихот, потоа малко и во контекст ќе го видиме подосно. Со вашата пофалба, браќа, која ја имам во Христа Исуса нашиот Господ, јас умирам секој ден. Е сега во светлина и во контекст на она што го зборуваме цело ова време, збунува овој стих, меѓутоа ќе видиме и треба да сватиме во кој контекст е кажан. Ќе разгледаме и цитати од Духот на Пророштвото. И јас од неодамна спомнав, се послужив со она илустрација, со она трнлива грмушка, знаете, од која што еве се обидуват и сакате да направите... Целта ви е грмушката да ви роди јаболко. Јаболки. Што е невозможно. Секако, тоа го утврдивме. И во една прилика го спомнав, го кажав, тоа е пак ќе повторам. Значи, ова изгледа во контекст на, и во светлина на сето на што го кажавме до сега во овие предавања, дека таа трнлива грмушка, тоа е таа наша стара природа, тоа е таа грешна природа, која што ние мора да ја држиме под контрола, иначе ќе ја газиме секој ден однака под нозе. И таа повторно ќе никнува и повторно ќе се исправи, и повторно ќе станува дури и посилна од порано. И пак ќе ја газите, и пак. Значи, како што... Порано може би сме слушале, а и самите сме верувале дека таа стара природа е тука, постојано, и дека ние треба постојано да ја држиме под контрола, и затоа мора да умираме секој ден. Дали тоа Павле овде го кажува? Ќе видиме. Навистина е сулудо да очекуваме да грмушката ни роди јаболки, како што кажавме, кој знае колку пати, или да ја умртвиме на некој начин истата таа грмушка со тоа што ќе ја газиме секој ден под нозе. Веројатно, ако сте имале искуство со, да речеме, садење на некаква култура, познаете расте коров и така натаму разни треви, сигурно не сте тргнале по нивата и да земете да газите под тревата и на тој начин да очекувате дека ќе ја исчистите нивата и на тој начин ли ќе дозволите да вашите посеви растат и дадат соодветен род. Неразумно е тоа. Значи, кажавме, мора да се искорени таа грмушка и на незино место да се посади јаболкница, па да очекувате јаболки после таму втората, третата година. Ако добро ја одгледате, добро се грижите за посадената јаболкница. Значи, ниту во природниот свет, како што видовме, нели, Исус се користи токму со примери од природата, не можете да се решите од грмушката, а камо ли во духовниот свет да можете да се решите од својата стара природа на тој начин што ќе ја ставате под контрола постојано. И на тој начин, нели, ќе умирате секој ден за својата стара природа. Ако ја земем илустрацијата од Римјаните 7 глава, и тогаш малку спомнав, на почетокот, нали, оние први 4 стиха со жената, која што е преку закон врзана за мажот, за првиот маж, кажавме кој е првиот маж, таа, значи, грев од грешната природа, додека тој е жив, значи, мора мажот да умре, за да жената се ослободи, биде слободна законски, од овој прв маж, за да му припадне на вториот, а вториот беше Христос. И сега замислете си ја ситуацијата, да речеме, умира мажот, првиот,
И Йоб труп после некој ден тропа на вратата стариот, првиот маш. Вие веќе сте во заедница со вториот, меѓутоа доаѓа првиот маш, тропа на вратата и тоа со се децата. Знаете, децата беа производ на тој прв брак, таа прва заедница, тоа се тие грешни мисли, грешни дела и така натаму, што и да е, се тука може да наброиме. И вие, што треба сега, повторно да го усмртите, да умре пак, па пак ќе дојде, па пак и нема навистина никаква смисла ниту во оваа илустрација. Сето тоа, патем Иисус, вториот маш, што вели тука, значи не може тој да прави прелюба, значи мора првиот маш да умре, и кога умира еднаш за секогаш, тоа не значи дека ако вие се наново родите, значи тргнете во еден вистински посветувачки христијански живот, тоа не значи дека вие немате шанси да паднете некој ден, па значи една спасен за секоја спасен не важи. Воопшто не е библиски. Но зборуваме за ова погрешно размислување дека ние мора и треба да умираме секој ден. Воопшто не се поклопува со овие илустрации што еве ги спомнавме, но ќе видиме и малку повеќе еве од Римјаните 6 глава. Да отвориме Римјаните 6 глава. И еве ќе читам од првиот стих, тука се повеќе стихови, за да видиме на што дава нагласок овде Павле. Вели така, што да речеме, што ќе речеме? Да останеме ли натаму во гревот, за да се умножи благодата? Далеко од тоа. Боже сачува, нели, како што вели Караджич. Ние кои умревме за гревот, како ќе живееме уште во него? Знак прашалник. Не може ако сме умрели за гревот, пак да живееме уште во него. Умрел првиот маш, значи. Или зар не знаете дека сите ние кои што сме крстени во Исуса Христа, крстени сме во неговата смрт? И така преку крштевањето во смртта, погребани сме заедно со него. Така како што Христос воскресна од мртвите преку славата на Таткото, така и ние да одиме во нов живот. Значи, погребани со Христа, одиме во нов живот. Зошто ако сме соединети со него во смртта слична на неговата, ќе бидеме и во воскресението слично на неговото. Шестиот стих значен. Тоа го знаеме, нашиот стар човек е распнат заедно со него, со Христа, за да биде уништено телото на гревот. Видите каков речник? Смрт, уништување на телото на гревот. Па да не му робуваме веќе на гревот. Зашто? Тој кој умрел е оправдан од гревот. И ако умревме со Христа, веруваме дека и ќе живееме со него. Зашто знаеме дека Христос кој воскресна од мртвите веќе не умира, смртта нема веќе власт над него. Зашто ако умрел, за Христа се однесува ова, умрел за гревот еднаш за секогаш, а што живее? Живее за Бога. Така и вие, значи, како што тој умрел еднаш за секогаш за гревот, така и вие сметате се себе си мртви за гревот, но живи за Бога во Христа Исуса, во Исуса Христа нашиот Господ. И така нека не царува гревот во вашето смртно тело, па да ги слушате неговите страстни желби. И не давајте му ги вашите членови на гревот за оружје на неправдата, туку предавајте му се самите себе си на Бога како живеани од мртвите, а вашите членови на Бога за оружје на правдата. И 14-тиот, именно гревот неке има веќе власт над вас, зашто не сте под законот, туку под благодата. Појасно не може да биде, значи цела глава тука Павле искористува и потоа продолжува и во седмата, значи со она илустрација. Павле ова не само теоретски што го познавал и го запишал и го оставил за сите нас денес, туку и го доживел искуствено. Многу добро не е познат стихот од Галатјаните 2.20. Што вели Галатјаните 2.20? Со Христа сум распнат на крстот. Еве истиот речник како е честа глава Римјаните. И јас веќе не живеам, јас сум мртов. Стариот јас е мртов. Туку Христос живее во мене, а животот што сега го живеам во телото,
го живеам преку верата во Божиот Син кој ме возлюби и се предаде себе си за мене. Ова е неговото лично искуство, дури кажавме дека и седма глава Римјаните е веројатно опис на неговото лично искуство на таа борба. И сега внимавайте копнежот на вековите, што ни кажува цитат од Елен Вајт. Секоја вистинска послушност доаѓа од срцето. И само таква е вистинската послушност. Од срце. Ако сакаме, тој ќе се изедначи со нашите мисли. Значи, Христос се изедначува со нашите мисли и цели. Нашите срца и умови ќе ги доведе во хармонија со својата волја и ние, слушајќи го Него, всушност постапуваме според нашите природни поттици. Замислите си, такво едно изедначување, слевање со Христа, каде што и мотивите и целите стануваат едно со неговите цели, така да, всушност, ние веќе живееме живот и природно ние нам да правиме добри дела, да постапуваме според неговата воља. Значи, се случила таа трансформација, смрт на старата природа и раѓање во нов живот. Значи, нема веќе грмушка. Грмушката по природа не може јаболки да ви даде, туку трња тамо, не знам што. Зависи каква грмушка е. А јаболкницата е она по природа носи јаболки. И сега интересно е, значи, тоа е обратениот човек, сосема природно му е, значи, и несвесно прави добро, едноставно тоа е дел од неговиот живот. Знаете како што Адам и Ева тоа го правеле пред падот. На Адам и Ева им било природно да прават добро, да постапуваат според Божјата воља пред падот во грев, меѓутоа со падот во грев, таа грешна човечка природа е склона и неизи и е природно да прави зло. Како што кажавме, нели, со јаболкницата и грмушката. И сега да видиме еден друг цитат, кој што навидум е контрадикторен на овој предходниот. И често пати ке наидете на некои такви. Кај што повторно се користи истиот израз природа. Предходно прочитавме дека постапуваме според нашите природни поттици. Значи, тој новообратен човек така се слеал неговиот живот со Христовиот да едноставно како да живее според своите природни поттици. Но овој цитат од следниот од здравје и среќа, видите што вели. Животот на апостол Павле бил постојана борба со себе си. Тој рекол, секој ден умирам. Значи го цитира, 1 Коринќаните 15:31. Неговата воља и желбите секој ден се бореле со должноста и волјата на Бога. Наместо да ги следи своите желби, тој ја творил Божјата воља, колку и да било тоа спротивно на неговата природа. Предходно, прочитавме дека новообратениот човек едноставно природно постапува и природно ги носи тие плодови, плодовите на духот, можеме да ги наброиме тука, значи, љубов, радост, мир, трпение, така натаму, умереност. Но овде вели дека сега борбата на Павле била секојдневна и неговите желби, место да ги следи, значи, своите желби, ја творил Божјата воља, значи, тука била таа негова борба, колку и да било тоа спротивно на неговата природа. Како сега да ги усогласиме овој цитат со овој другиот? Нели на обратениот човек му е природно да носи добри плодови. А овде читаме за некоја борба кај Павле, кој што била секојдневна и морал нешто да прави спротивно на својата природа. Очиглено дека во првиот цитат, самите по себе цитати кажуваат, меѓутоа може да изгледа збунувачки и контрадикторно, во првиот цитат, што го прочитавме, станува збор за духовната негова природа, таа нова духовна природа, а во вториот цитат за неговата човечка природа. И сега тоа ќе го објасниме малку. Во првиот цитат се вели дека по природа вие би биле, не се вели баш конкретно на ово што го прочитав, меѓутоа кротки, понизни, полни со љубов, значи едноставно одговарате на своите природни поттици и ја творите Божјата воља.
постапувате како што Бог би постапувал. Значи, кротки сте, понизни, полни со љубов и се што е друго е израз на Светиот Дух. Зато што вие сега живеете по Духот, вие сте новообратени, на новородени. Значи, природно правите добро, како што и е природно на јаболкницата да роди јаболки. И овде е очигледно станува збор за духовната природа, затоа што природно на нашата човечка природа не е да прави добро. Туку тоа и е странно, напротив. Тие природни потици на човечката природа не би можели да бидат во хармонија со Божјата воља. За не ме збуни сето ова, значи, која зборуваме за умирање на стариот човек, на старата природа, нашето тело не може да умре, нашето тело ние го имаме и пред обракење, и после обракење. Нашето тело е само инструмент кој што може да биде раководено од умот. Знаете дека на новородениот човек има променет ум, тоа го вели Павли во Римјаните 12 глава. Треба да настане промена на умот. И сега кога вие го имате новиот ум, кога живеете под духот, вие го контролирате преку умот вашето тело, односно Господ, и вашите членови стануваат робови на правдата, како што вели во 6 глава, кој што читавме. Додека предходно биле контролирани од телесниот ум и членовите ваши, рацете, нозите, така натаму, биле робови на неправдата. Вашата рака не решава сама да краде, мислам тоа и малите деца го знаат. Треба тука да дојде командата и да украдете, или да наместите некого, или да кажете лажно сведоштво за некого и така натаму. И сега, кога станува збор за овде, за ова човечка природа за која што зборуваме, тоа се оние природни потици на човечката природа, како и самиот Исус, значи, тој никогаш не сгрешил, ама бил во човечка природа, значи, тој е чувствувал и глад, и жет, и така натаму, и ќе видиме нешто друго што е клучно за да се разберат овие цитати. Колку и да сте вие духовени наново роден, без оглед на тоа, човечката природа не сака да страда, не сака да се жртвува. Тоа и е странно на човечката природа. Да се само откажува. И така кога, значи, Бог не повикува да направиме некаква жртва во неговата служба, за обратениот човек, тоа би било природен поттик на неговата духовна природа. Меѓутоа, тоа е спротивно на поттиците на неговата човечка природа, која што сака да избегне, значи, само откажување. Знаете, најсилна мотивација на човечката природа е, на англиски се вика self-preservation или само презервација, меѓутоа тоа не е несватливо, туку само заштита, само одржливост, така да кажеме. Меѓутоа, кога станува збор за овој закон на таа самозаштита или самоодржливост, тој не е зол самиот по себе. Кога тој не би постоел, не би се уништили самите себе. Јас сметам дека мојот роден татко, значи, го има тој проблем. Тој како да го прекршил овој закон, како да оди во една крајност, значи, знаете, тој е по природа е таков, сака да помага, сака да биде добар кон луѓето и нормално најчесто не му возвраќа така. И тоа оди до степен на една наивност, значи све ќе направи за другите, а не се штеди сами од себе. Значи како да ја нема таа самозаштита, тој закон на таа самозаштита. Кој што не е зол, како што кажав, се сеќавам уште од млади години, цел век работеше, свој работен век го помина во Пелагонија, во ГП Пелагонија, градежно предпријатие, и таму некаде околу 3,5 часот знаеше да дојде од работа и ќе седне да руча, и на сред ручек, може 2-3 залака ставил во уста и ќе го викне комшијата: Перо, дојде да ми помогнеш нешто. Одма станува, значи, нема ни јадење, ни ништо, и после може нема ни да јаде и ќе остане без јадење, значи. До толку. Исто да речеме примерот со родителите. Грижата на родителите кон своите деца.
Тоа исто спаѓа во тој закон, за нивно добро секако. И сега кога овој закон се почитува во соодветни граници, тоа ше во ред. Но мора да имаме на ум дека постои повисок закон од овој закон, а тоа е самопожртвувана служба за другите. И тоа е нормално пак треба да биде во границите, како што нели го кажав и примерот со татко ми. И сега тоа прешалтување, да кажеме, од едниот во другиот закон не оди преку ноќи. Буквално ова се одвива секој ден во вашиот живот. Значи, еве, вие сте ново обратен. Значи, тоа значи дека имате нов ум, немате никакви грешни мисли, не ни помислувате нешто зло да направите, камо ли да го направите. Значи, вие сте ново обратен. Меѓутоа, тој закон на таа човечка природа, сега, кога ќе ви дојде некоја задача, Господ ја повика некаде да одите, не знам, на мисионирање, било што и сега функционира тоа, свикате, леле, сега таму треба да трпам навреди, не знам, да ме одбиваат, да ме пцујат, не знам што ќе прават. И тоа делува, значи тоа буквално го имате секој ден како борба кај човекот. И тука можеме да кажеме, иако ќе дообјасниме, дека Павле во тој смисол кажал дека умира секој ден. А не дека неговата стара грешна природа мора да ја гази, да ја става под контрола и да ја умира секој ден. На тој начин да умира секој ден. Затоа што тоа нема смисла никаква во светлината на сето она што го кажува Библијата и што го проучуваме до сега. Еве сега да го погледнеме во контекст стихот од 1 Коринтијаните 15:31, значи ќе читаме од 30 до 32 стих. Да го видиме контекстот, потоа ќе видиме еден паралелен текст исто од Коринтијаните, од 2 Коринтијаните, тоа подоцна, и ќе ни се разјасни она што предходно го кажав. Значи, 1 Коринтијаните 15:30 до 32. И ние, зошто сме секој час во опасности, вели Павле, со вашата пофалба браке, која имам во Христа Исуса нашиот Господ, јас умирам секој ден. Ако се борев по човечки со зверови во Ефес, каква ми е ползата? Со какви зверови се борел Павле во Ефес? Овде Павле го посочува на пример со вели едниот превод во Библијата Сребренарот, другиот вели Златарот, Димитрий, знаете, во Ефес, кој што дигнал бунт, зашто Павле му го загрозил со својата проповедање бизнисот со нали, правење на оние статуетки, на сувенирите од храмот на Божитата Артемида. И знаете каков бунт дигнале таму против апостолите. И не само ова, Павле, ако читате таму колку пати доживела бродолом, каменување, не знам ова, не знам тоа, тоа човечката природа не го сака самата по себе. Меѓутоа тој се жртвувал. Значи, станува збор за загрозување на неговиот физички живот, а не на неговата духовна природа, на духовниот живот, па да каже во тој контекст, јас умирам секој ден. Туку за Христа се жртвува, едноставно како да умира секој ден. Тоа ќе го видиме појасно од сега од вториот текст, кој што се наоѓа во второ послание до Коринтијаните, четврта глава. Ова е всушност паралелен текст на овој предходниот. Второ послание до Коринтијаните, четврта глава од 7 до 11. Вие што вели овде? А ова благо го имаме во земни садови, та изврсноста на силата да биде од Бога, а не од нас. Во неволја сме од секаде, но не сме притеснети. Во двоумење сме, но не губиме надеж. Не гонат, но не сме оставени. Не соборуваат, но не сме погубени. Каде и да одиме, секојаш го носиме Исусовото умирање во телото, па и животот Исусов да се покаже во нашето тело. Дори 10 стих тоа го нагласува, меѓутоа гледате 11. Зашто ние, живите, секогаш сме предадени на смрт заради Исуса. Ова е истиот речник. Умирам секој ден. Или секој ден сум предаден на смрт заради Исуса, та и животот Исусов да се покаже во нашето смртно тело. Во кој контекст го кажува ова? Што е ова? Не соборуваат, не гонат, притеснети сме и така натаму. Опасност по неговиот физички живот. Не станува збор за ова, за овде за неговиот духовен живот. И видите што вели Елен Вајт во Дела апостолски, книгата од Елен Вајт Дела апостолски.
Осврнувајќи се на своите животни искуства, Павле покажал дека посветувајќи се на Христовата служба, значи, тоа негово секојдневно посветување, тој секојдневен раст негов посветување на Христовата служба, не бил поттикнуван од себешни побуди. Неговиот пат бил полн со тешкоти и искушенија. Намака сме од сите страни, но не сме скршени, пишувал тој. Притеснети сме, но не очејуваме, не прогонуваат, но не сме напуштени, кутнати сме, но не сме погубени, секојаш носејќи ја во телото Исусовата смрт, за Исусовиот живот да се покаже во нашето смртно тело. Павле ги подсетил своите браќа, дека и тој и неговите соработници, како Христови вестници, па и ние денес, се наоѓаат во постојана опасност. Тешкотиите што морале да ги поднесуваат ја намалувале нивната сила. Зошто ние живите постојано сме предадени на смрт заради Исуса, или како што кажав, умираме секој ден, пишува тој, за Исусовиот живот да се покаже во нашето смртно тело. И така смртта действува во нас, а животот во вас, поднесувајќи физички страдања, нагласува Елен Вајт овде, за да некој не се збуни, иако е јасно самото по себе, че поднесувајќи физички страдања поради скудност и премаленост, тие Христови проповедници за пример ги земале неговите страдања и неговата смрт. Подолу ќе видиме дека и на Христос не му било едноставно. Знаете, таа бил во човечка природа. Тој закон и за него важал. Не било едноставно. И ќе видиме дори дека и Отецот, како свет, пресвет, и кај него исто так, има такво нешто. Значи, затоа, велам, тоа не е грешно самото по себе. Значи, не станува збор за некој дел од таа стара грешна природа. Тој закон на самопрезервација, на самозаштита и така натаму. Добро, не мора да читаме целиот цитат. Значи, еве, јасно е од тука и од цитатот и од споредба новите текстови дека Павле ова умирам секој ден го кажува во контекст на загрозеност на неговиот физички живот. Не станува збор и не мислил воопшто на неговата стара духовна природа. И како што нагласив, никој човек не сака да страда и да трпи вакви работи, како што Павле ни ги опишува и ни ги кажува. И тоа било таа секојдневна борба, знаете, тоа ви е како, че вие сте обратени, вие се посветувате на Христовата служба, сакате да му служите од любов, и тоа е тоа што ве нагони, любовта, тоа е одраз кај секој ново обратена личност, и секој ден Бог бара нешто повеќе од вас, значи, да бидете активни, да бидете дел од таа служба негова, да дадете дел од своите ресурси, од своето време, да се жртвувате едноставно. Тука на тој дел била борбата кај него, кај што тој вели умирам секој ден. Дури и себичноста, кога зборуваме за себичноста, нели е грев? Знаеме, тука потекнуваат, тоа е коренот на сите гревови, но мора да разграничиме што е собствен интерес, што е себичност. Тоа собствен интерес во границите на тие виши закони на службата за другиот. Дека собствениот интерес не е грев, тоа го покажуваат и цитати, каде што се кажува дека и ангелите имаат собствен интерес во тие нормални граници. Но, кога се појави Луцифер и кога сакал тој свој собствен интерес да го стави во центар и да биде најважно од се, да бидеш најважен од се тој, е тогаш дошло до нарушување на хармонијата на небото. Че ѓаволот излегува со идеја дека доколку сакаш да бидеш срекен, треба да бидеш цвртен кон самиот себе, да грабаш, само за себе да мислиш. Тоа е веќе тоа, себичноста, тоа е гревот. Меѓутоа, Господ наспроти ѓаволот вели дека тоа води во пропаст. Видите што вели во копнежот, Елен Вајт. Во светлината од Голгота, во светлината на крстот, ќе се види дека законот на таа самопрегорна любов, еве, добар израз, самопрегорна любов, е закон на животот за земјата и за небото. Дека любовта која не го бара своето, има свој извор во Божето срце.
дека во оној кој бил кроток и понизен, се открил карактерот на оној кој живее во светлина кон која ни еден човек не може да пристапи. Кога зборуваме за тој собствен интерес, дали Божи интерес бил, значи тука се кршал самиот Отец, ќе прочитаме цитат на крајот, да го прати својот син, затоа што само единствено така можело да се обезби спасението за нас грешниците, да го прати својот син, да стане човек, да биде како еден од нас и да умре на крстот. Рековме таа релација татко-син, татко-деца или мајка-деца, таа заштита на родителите кон децата и така натаму. Му било едноставно на таткото да го даде својот син. Да, зборуваме за љубов, нели, за таа љубов. Меѓутоа сега зборуваме за тој закон, што спомнавме. И дали било во Божи интерес да не спаси нас? Секако дека било. И сега видете, во негов интерес е и да го штити својот син, ама и да го даде за нас, за да не спаси нас. И видите сега каков опис дава Елен Вајт во рани списи. Целото небо го обземала тага, значи после падот во греф. Кога се дознало дека човекот е загубен, дека светот кој што го создал Бог ќе се наполни со смртни существа, осудени на мизерија, болест и смрт, и дека за престапникот не постои пат за спасение. Секој Адамов потомок ќе мора да умре. Тогаш го видов, Елен Вајт гледа во визија тоа, наназад, значи ја враќа Господ со времето назад, го видов милиот Исус и неговото лице, и на неговото лице запазив израз на сочувство и тага. Набргу после тоа забележав дека се приближи кон неспоредлива блескава светлина која што го обкружува Отецот. Мојот ангел придружник рече, ангелот и вели, тој има близок разговор со својот Отец. Изгледаше како да загриженоста на ангелите се повеќе расте, доека Исус разговараше со Отецот. Три пати го зацкриваше таа величествена светлина со која Отецот беше обвиткан, и третиот пат кога се врати од Отецот, значи сега Исус се врати од кај Отецот, можевме да го видиме неговиот лик. Предходно, нели, натажен, со сочувство. Се вели, неговото лице сега оддаваше израз на спокојство и слободно од секоја грижа и страдање блескаше со милина која што не може да се опише. Тогаш тој му стави до знаење на ангелскиот хор дека се пронашол пат за спасение на загубениот човек, дека тој се заложувал кај Отецот и добил дозвола својот живот да го положи како откуп за паднатиот човечки род, да ги понесе нивните греуви врз себе, да ја преземе смртната пресуда, за на тој начин да го отвори патот на кој што секој од нив, благодарение на заслугата на неговата пролиена крв, ќе може да најде простување за своите минати престапи и преку послушност повторно да се врати во градината од која што човекот бил протеран. Тие повторно би можеле да имаат пристап до прекрасните плодови од дрвото на животот, на кое сега немаат никакво право. И сега внимавајте овој мал дел, но битен за ова што го зборуваме. Ангелот рече, ангелот и се обрека на Елен Вајт и вели, мислиш ли дека Отецот без борба го предал својот премил син? Не, не. Дури и за самиот Бог тоа представувало една борба. Дали ќе дозволи виновниците да пропаднат, или својот любен син ќе го предаде да умре заради нив? Каква е оваа борба кој што имало кај Отецот? Па тоа е тоа истото. Павле ја имал таа борба секој ден. Да се жртвува или не. Човечката природа од една страна не сака такво нешто, не сака да страда, не сака само жртва. Меѓутоа, неговата нова духовна природа и тој повисок закон на таа самопожртвувана љубов вели, да, ќе му дадеш уште на Господа. Затоа што тој даде се, го даде и својот син. И дури и кај Отецот постоела борба. Значи, затоа кажав, тој закон не е воопшто грешен, кога може самиот татко
пресветиот наш Отец да го има. И нормално жртвувањето што Павле го правил цел живот, тоа за службата го чинело, и тоа многу, како што и таткото го чинело давањето на својот син за спасот на човештвото. Меѓутоа, самопрожртвуваноста пред собствениот интерес тоа било. Тука, значи, и самиот татко имал борба. И тука била таа борба во животот на Павле и во овие стикови кои што ги прочитавме и во Прво Коринтијаните и во Второ Коринтијаните, крај што тој вели, тоа е контекстот во кој што тој кажува, јас умирам секој ден. Можам да кажам дека може би не ми е до крај се тоа проучено, меѓутоа ќе даде Господ време и ќе разгледам уште некои цитати од Елен Вајт, меѓутоа верувам дека се тоа изгледаше логично и верувам дека се тоа изгледаше просветлувачко за вас, дека не можеме да го сватиме, да ја сватиме оваа негова изјава во контекст на умртвување на таа наша стара грешна природа. Воопшто не може така се свати. Че ја не велам дека, ако вие сега сте тргнале по патот на посветување, дека не може се случи некојаш пак да сгрешите и да паднете. Тоа самото писмо го вели. Имаме, нели, застапник на небото. И ако паднеме. Но обратениот човек брзо се враќа назад. И тоа го читавме, мислам, во изминатите седмици од некои од тринските стикови, беше се сеќавам. Но да сватиме дека секој ден ние треба да умртвуваме таа грешна природа, тоа значи дека таа е тука, таа не е умрела. Но меѓутоа мора да умре, за да влеземе во таа заедница со Христа, нашата грешна природа мора да умре. Инаку Христос не би си дозволил заедница со нас, затоа што тоа би значило духовна прелива. Верувам дека сето тоа е доволно јасно. Нека му е слава на Господа за неговата вистина и за можноста вака да можеме да се задлабочиме во некои можеби малку по-така тешки текстови. Господи Боже наш, ти благодариме за Твоето водство во саботниот ден, а и во нашите животи воопшто, затоа што навистина си прекрасен Бог, кој што така прекрасно не водиш нашите животи, и чие што главна цела е да не спасиш, затоа и целата оваа работа, планот на спасението и сето ова што се случува на оваа земја кој што не е по Твоја воља, кој што како резултат на гревот, меѓутоа, Господи, Ти не си не оставил, туку си го дал својот единороден син, иако не без борба, како што видовме, но таа самопожртвуваност, таа љубов, која што нема граници, те потикнала да го дадеш и Твојот единороден син да умре за нас, грешниците, за да можеме да бидеме спасени. Господи, помогни ни да и ние се жртвуваме за своите браки и сестри и воопшто за човештвото кое што пропаѓа во грев, посебно оние кои што не те познаваат. Да потрошиме дел од нашето време, од нашите ресурси, пари или било што, за да дојдеме до луѓето. Затоа што навистина ништо нема поважно од спасението. Ништо, се е друго минорно, се е друго ништожно и минливо, само трае додека трае овој живот, односно трае многу кратко. Затоа, Господи, да не ги жртвуваме вистинските и вечни вредности за нешто што е глупост, може да кажеме, во споредба со вечноста. Помогни ни Ти во тоа нешто, затоа што сме сите слаби, сите растеме, а мора да растеме секојдневно. И те молиме во оваа прилика уште еднаш, како што и се молеше братот и сестрата, за сите оние на кои што посебно си им потребен, на болните, на оние кои што страдаат, да не ги набројуваме, сите ние добро ги знаеме и пред се за нашата сестра Мимица. Господи, сите нив, вклучително и неа, предаваме во Твои раце и ние Ти се предаваме во Твои раце. Да Ти ги водиш нашите животи, како што најдобро знаеш, но те молиме да
им ги олесниш маките, да на болните да ги исцелиш, ако е тоа по твоја воља и да едноставно ги сето тоа искуство што го имаат преку болестите и страдањата всушност биде пат кон нивното спасение. И чудото кое што може да се случи, и тоа не е проблем за тебе, Господи, дали во животот на Мимица или во било кој нивни живот, да биде едно големо сведоштво за светот наоколу и за самите нас како Твој верни чеда. Води не, Господи, од вера во вера, од слава во слава и во ова нова седмица во која што навлеговме, а ние ќе Ти бидеме и смети неизмерно благодарни за се во Христово име.